Шест пожари на отворено избувнаа во Струмичко за 3 дена и во нив изгоре површина од десетина хектари со сува трева, грмушки, дрвја и еден напуштен објект. Струмичките пожарникари вчера гаснеле пожари на 3 различни локации, а најголем бил тој во атарот на село Колешино, каде што горела сува трева, грмушки и дрвја на површина од околу 3 хектари. Во атарот на село Идрениково гореле млади борови садници и сува трева, а во село Мокрино пожарникарите гаснеле сува трева и нискостеблеста шума. Во гасењето на овие пожари учествувале 7 противпожарни возила и 25 пожарникари. Според Александар Гудев, командир на територијалната противпожарна единица Струмица, причината за толку голем број пожари на отворено е невниманието на граѓаните, но за него закрижувачки се и пожарите на депониите и на легалните и на дивите. Секако своје влијание има и сушниот период, но како и секогаш најголем виновник за појавата на пожарите на отворено се граѓаните кои не внимаваат каде и што палат и секако несовесниот однос при одлагањето на отпадот на депониите. Апелираме до сите да бидат крајно внимателни, бидејќи овие пожари на отворено бргу се шират и зафаќаат големи површини, вели Гудев. Пред 3 дена избувнаа пожари на отворено на 3 локации во Струмичко, од кои изгореа трева, грмушки и нискостеблеста шума, а покрај патот за селото Прокосениково во опасност беа и повеќе викендички. Инаку во текот на месец март на територијата на Македонија регистрирани се околу 140 пожари, од кои неколку многу сериозни. Во Кратовско имавме пожар кој се простираше на површина од околу 20 хектари листопадна, дабова и букова шума и 30 хектари борова шума. Исто така и во Ресен имавме пожар кој што навлезе во воштарници и притоа предизвика голема штета. Оваа година штетите се проценети на околу 38,5 милиони евра, информира на денешната пресконференција директорот на Центарот за управување со кризи Стојан Чангелов. Тој напомена дека најчести причини за појавата на овие пожари на отворено се палењата на пасишта, кои што најчесто ги палат сточарите со цел тревата да биде побогата во предстојната сезона, но и од палењето на стрништа и меѓите.